Силен пожар ги вознемири жителите од велешкото маало Којник. Избувна во куќа на улицата Кузман Јосифовски, синоќа околу 18 часот и 30 минути. Само еден од шестмината членови од семејството бил во куќата во моментот, но соседите му помогнале на време да го напушти опожарениот дом. Се уплашивме сите затоа што беше доста дим, имаше многу. Што се случи понатаму, не знам. Додека видов од тараца, само видов пламен. И почнаа да пукаат ќерамиди, кога више прими воздух, уште толку вивне, додека дојде пожарната, тоа беше се. Друго нема. Толку видов, ко комшија. Страшна беше сликата? Ма не страшна, пошто сега се ежа, ма не па. Е, сега, што е тоа, сега, што да правиме? Друго нема. Пламените јазици им се закануваа и на околните куќи од населбата. Според соседите, среќа во целата трагична ситуација е тоа што немаше силен ветар, со оглед на тоа дека се работи за густо населен дел од градот. 10 пожарникари интервенираа, а им помогнаа и луѓе од соседството и по неколку часа пожарот беше локализиран. 2 и пол часа, значи, 10 пожарникари се бореа со пламените јазици, со тоа што помогнаа и соседите, што ги ладеа соседните куќи, ради тоа што самите искре можеше да дојде до запалување на кровот. На соседите. Нема жртви, само има материјална штета, цел кров, значи пожарот е почнат од купатилото, од машината за перење и бољерот. Специфичната конфигурација на градот и овој пат ја отежна работата на пожарникарите. Сепак, со навремена интервенција, територијалната противпожарна единица успеа да спречи поголема катастрофа.